Ново понижување на историјата, бисти на борци од НОБ поставени на повеќе локации во Штип, утринава осамнаа обезглавени и ишарани. Конкретно, бистата на Васил Доганџиски во паркот на Основното училиште Ванчо Прке, потоа споменикот на Митко Цецов во Стар Конак, на Ѓошо Сланката во Три чешми, како и еден од спомениците на Исарот. Значи, најверојатно станува збор за чист вандализам. Штипјани се убедени дека ова е дело на несовесни и невоспитани. Тоа е вандализам, како тоа. Кој сака нека е, не е битно кој е, дали тоа е, мислам дека по мене е само домашното воспитање. Како да нема домашно воспитање. Прави со спрејове, шо цртат, како цртат, ја и графити има тука долека. Не знам, не знам што да кажам. Последниот вандализам врз бистите на правоборците во Штип, како и на дел од споменикот на револуцијата, иницираше итен состанок на Здружението на борци. Овие луѓе што се спомениците сега направени, тие загинаа за денешно време за Република Македонија. Тие се дел од македонската историја, кој што створија државата Република Македонија. Загинаа не во акција не само полицијата, и ние, народот, младината, да видат дека тоа е штетно и не е добро и да не се повтори повечко. Случајот е пријавен во полиција, од каде информираат дека работат на откривање на сторителите. Ова веројатно нема да оди толку едноставно, зашто на ниту едно од местата каде се поставени бистите нема безбедносни камери, а сторителите оставиле малку траги зад себе.